Овогодишната жетварска убавица на Кочани Сандра Петрова прва го изведе традиционалниот обичај рачна жетва на уриз со срп. Со песна продолжија членовите на Сдруженијето на пензионери од Кочани, кои што ги презентираа сите обичаи поврзани со жетвата на уризот, собирањето на уризовиот клас и вршидба на гумно. Настанот, кој што предизвика голем интерес кај граѓаните од регионот, го следеа гости и учесници на манифестацијата Денови на Кочанскиот ориз, како и голем број посетители. Освен зажнејувањето кое што беше на последниот ден од одржување на манифестацијата, во етно куќата во Кочани се одржа прием на делегациите и гостите од странство, на кои што гостите може да вкусат дел од јадењата со ориз. Нашето дружење во оваа година остварува 10 години од постоењето, спретимувањето. Прв пат доаѓаме на овој етнички фестивал. Имавме прилика да видиме вашата култура, вашиот начин на прославување и многу ни се допаѓаше. Таких меропријатија нам очень понравилось. Веќе дуги низ сураѓа. Долго соработуваме ние од Крижевци, Република Хрватска, со вас во Кочани. Сакам да ви принесам голем поздрав од нашиот градоначалник и да ви ја честитам 25 годишнината од манифестацијата и повторно да ве поканам да бидете и вие наши гости кај нас во Крижевци. Позивам вас поново да доđете у град Крижевци. На ист начин беа примени и останатите гости од сите земји кои што беа присутни на манифестацијата. На годинешнава манифестација Денови на Кочанскиот ориз за најуспешен земјоделец од Кочанско беше прогласен Ванчо Трајчев, земјоделец од населбата Оризари, кому општината му врачи парична награда од 80.000 денари. Пред кочанчани во паркот на Револуцијата настапија децата од детската градинка Павлина Велјанова, децата од музички бранови, како и децата од сите 5 основни училишта од општината и хорот на основното музичко училиште Ристо Јоруков. Свој настап имаше и групата Љубојна и оркестар Џамбо Агушев, со што и заврши манифестацијата. Само Кочански ориз се јаде во нашата куќа, апсолутно. Се чувствувам многу пријатно, како што гледате, обкружена сум со кончанчани. Мислам дека денес успеавме грам сонце да донесеме во градов на ова облачно време. Драго ми е во секој град на Македонија да се чувствам навистина различно и посебно и ми е драго што барем еве за оваа прилика успевам да дојдам, да ве посетам, да ве видам, малку да осетам и од оваа атмосфера и благодарам на поканата секако. За време на одржувањето на концертот на Љубојна, сите посетители и граѓани можеа да вкусат дел од подготвените специјалитети со ориз, кои што на штандови се делеа во паркот на Револуцијата.